Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз и Венко Филипче се обидуваат политички да профитираат од состојбата во Гостивар, но повторно ја премолчуваат вистината. Документите кои ги проследуваме секојдневно до јавноста покажуваат дека во периодот кога Социјалдемократскиот сојуз беше на власт, а институциите беа под нивна надлежност, имало бројни случаи на небезбедна вода за пиење, но тие не наишле на решавање од страна на тогашната власт. Ова е проблем што се провлекувал со години, додека Филипче и Социјалдемократскиот сојуз управуваа со државата. Прашањето кое треба да го одговорат Социјалдемократскиот сојуз и Венко Филипче е што тие направија за да ги заштитат граѓаните. Имено, на 15.9.2022 година имаме извештај во кој пишува дека водата не е безбедна за пиење, а ова е за Гостивар. На ден 7.10., месец подоцна истата година, 22-а, додека Социјалдемократскиот сојуз беше на власт, исто така водата не била безбедна за пиење, но тие не им кажале на граѓаните дека таа не треба да се конзумира. Два месеци подоцна, 17.12.2022 година, повторно не е безбедна за пиење поради зголемен број на колиформни бактерии. Ова е време кога Социјалдемократскиот сојуз е на власт. 21.12., истата година, Гостивар. Одиме понатаму, Социјалдемократскиот сојуз на власт, 24.3.2023 година. 21.6.2023 година. Во топли времиња, Социјалдемократскиот сојуз, додека беше на власт, не им кажа на граѓаните на Гостивар дека водата не е за конзумирање, туку ги остави да се трујат граѓаните. 5.7.2022, 19.7.2022 година, ова се документи кои стигнувале до Венко Филипче, но тој не наишол на разбирање. Почитувани граѓани, овие документи биле доставени токму до Венко Филипче и институциите кои тие ги воделе. Тие располагале со информации, но зошто не ги информирале граѓаните? Тие знаеле за проблемите, но зошто не ги отстраниле? Еве, ако евентуално не знаеле, како ја воделе државата? Наместо денес да држат лекции, Социјалдемократскиот сојуз и Венко Филипче треба да одговорат зошто со години не презеле мерки за решавање на проблемите со водоснабдувањето, но и со безбедноста на водата за пиење во Гостивар, но и во сите други населени места. Граѓаните заслужуваат вистина и одговорност, а не политичко лицемерие.